Општините, бидејќи се сиромашни, немаме економија, немаме фабрики, немаме производство, без производство не може да функционираш. Производство може да биде секако, не само чисти производи да произведуваш коли и авиони и лекови, туку производство е исто да имаш паметни луѓе, научници, иноватори кои ќе исфрлуваат иновациите, иновации ќе се користат во Македонија и во светот. И со тоа ќе добиваш лиценци, пари и така натаму. Значи имаш некоја вредност, ние кај нас општините наши живеат од, просто кажано, дерење на граѓанин, на сиромашните граѓани. Многу пати ќе си размислиш, ако сакаш да градиш куќа, одиш, прашуваш колку треба за комунали, огромна сума на пари плаќа за комунали. Тоа е невидена плачка. Можеме ли да го запреме ова? Можеме, се разбира, ако дојдат демократи да менаџираат со државата и ако дојдат паметни луѓе да менаџираат. Бидејќи